Анализите за враќање на ефтината дневна тарифа на струјата се во завршна фаза, а одлуката ќе биде во интерес на граѓаните, изјави денес министерот за економија Крешник Бектеши. При крај се анализите за ефтината дневна електрична енергија во СанРКЕ. Ние ќе имаме состанок со председателот Бислимовски и како што сме направиле и претходно, сите одлуки ќе бидат во интерес на граѓаните, а граѓаните веќе знаат кои се одлуките кои ги носи владата и Министерството за економија, кои се во нивен интерес.